И време е за дебата во студио 10. Наш прв гостин, Петар Арсовски, политички аналитичар, добар познавач на состојбите. Го имаме на скайповска линија. Арсовски, добро дојдовте во студио 10. Добро утро, Мишко. Мислам дека бугариве конечно може да видат смирени. Петков ги смири, откако им каже дека Македонија нема територијални претензии кон нив и тука веќе издишаа сите бугари, инако беа генерално сите на штрек. И после таа историска средба на Ковачевски и Петков, еве, може да видат смирени нашите соседи. Како вие гледате на целата таа ситуација, почнувајќи од наназад, во смисла на тоа црвено јаболка, па се до почетокот? Точно е дека комично може да се толкува оваа нота до Обединетите нации, пример, да ги ослободиме ние бугарите од страв дека утре ќе ги освоиме до Варна или до Бургас. Меѓутоа, подобро изгледа средбите, односно ситуацијата денес, одошто во последните неколку месеци, бидејќи на крајот на крајштата Бугарија сега има влада, имаме официјална посета на бугарскиот премиер, сликите и амбиентот од таа посета беа позитивни, насмејани двајцата премиери во една нормална атмосфера, се разговара, па и некаков прв чекор во таа насока. Во смисла на конкретниот чекор за кој зборуваме, нотата на Македонија до Обединетите нации, видете, не е невозможно, пак е невообичаено во преговорите да направите вие некаков пичар. Ова е барање на Бугарија, која Македонија го доволува, и за тоа Бугарија прекинува да има коментари, односно да ја повлече нотата со забелешката за употребата на краткото или долгото име. И тоа изгледа како позитивен чекор во овој момент. Изгледа како да има некаков нов ентузијазам, некаква нова добра волја помеѓу двете држави, но истовремено недовербата која постои помеѓу двете политички елити, па ако сакате помеѓу двете јавности во Бугарија и во Македонија, исто така разбирливо. Разбирливи се коментарите кои кажуваат дека ова не е ништо, дека ова само симболичен чекор. Може да се покаже како кршење на ледот, но во моментот не ги допира суштинските прашања на проблемот. Тоа е прво. И второ, знаете како, многу има недоверба помеѓу двете држави. Прашање е, бидејќи неколку пати поред Македонија прави отстапка, прашање е дали ќе дојде на ред некаква конкретна отстапка од страна на Бугарија. Во моментот Бугарија само вели окей на нашата нота. Ние велиме во Обединетите нации дека краткото и долгото име се едното исто, и Бугарија вели во ред. Тогаш така и ќе ги пременува. Дали после тоа ќе следат некакви по-конкретни чекори од овој пакет што го зборувавме 5+1 или што се проваја во јавноста, тоа допрва треба да се види. А постои изрека и во Македонија и во Бугарија дека една ластовичка не прави пролет. Да видиме дали е ова една ластовичка или е најава за вистинска пролет. Едно е јасно, средбата на Петков и Ковачевски дефинитивно изгледаше во јавноста дека конечно имаме релаксирање на односите после се она што го изнагледавме извинатиот период, особено за време на неколкути изборни циклуси во Бугарија, и ова беше една пријатна средба на двајцата нови премиери, Петков и Ковачевски, еден гест, една порака која што се испрати до меѓународниот фактор, дека овие двајца лидери се подготвени понатаму да чекорат заедно во смисла на гаење на добрососедските односи. Но, од друга страна, тоа 5+1, предпоставам за голем дел од јавноста, не значи ништо, а 5+1, ако прашате некого било кој сега од граѓаните, верувам дека 80% не знаат што значи 5+1. Мене, например, ме интересира, а никој не праша. Дали Бугарија ќе ја крене сега конечно рампата за Македонија? И што е тоа што Бугарија ќе го повара? Еве, новиот Петков, новиот премиер, ќе го повара од нашиот нов премиер Ковачевски за конечно да се крене ветото и Македонија да добие датум за почеток на преговорите. Сите нешто прашуваат, 5+1, гранични премини и така натаму, црвени јаболки. Клучното прашање, барам јас не го слушнав. Не знаеме уште дали Бугарија ќе го дигне, ќе дигне рампата за Македонија или не. Првите најави од Петков беа дека за тоа е потребно време. И некако јавноста во двете земји го интерпретираше тоа како да тоа време се првите 6 месеци од 2022. Во најава на самитот на ЕУ во јуни,
дали Петков ќе успее да излезе од претходно добро етаблираниот наратив во Бугарија до јуни и дали ние ќе можеме да ги затвориме отворените прашања, инаку пакетот 5+1 се однесува на писмен документ кој ги тангира сите отворени прашања во моментот. Кој Бугарија ги номинираше во нашиот спор. Дали тоа ќе успеат да го решат до тогаш или не, ние не знаеме. Еден од тие пакети беше и овој кој го затворија вчера. Еден од тие пакети беше и нотата до Обединети нации и публикувањето на забелешката на Бугарија за користењето на краткото или долгото име во Обединети нации. Во таа смисла тоа може да се толкува како позитивен чекор, бидејќи сега веќе не се 5+1, сега се 4+1. Истовремено, во овие преговори, во оваа добра волја, изостана еден конкретен чекор од Бугарија, кој можеше да биде и некако символичен, не знам. Откочувањето на Frontex иницијативата, а повлекување на некоја конкретна забелешка и така натаму и така натаму, бидејќи во последно време ние направивме доста отстапки, вклучително што се согласивме на спомениците да ги избришеме бугарски фашисти, удоволивме на неколку барања од Бугарија, а за возврат за сега имаме само добра воља. И срдечни поздрави и срдечни средби. Така што јас го разбирам и оној дел од јавноста кој е уплашен дали вака наситно, едно по едно, ние може да ги изгубиме нашите преговарачки позиции, удоволувајќи на едно по едно барање на Бугарија, а за возврат да не добиеме ништо конкретно. Се на се, денес можеме да бидеме малку по-оптимисти, одошто пред, да речеме, една недела. Оваа средба изгледа нормално, изгледа логично, изгледа пријателска, и покрај тоа што имаме отворени прашања, да видиме дали тоа ќе донесе некаква нова динамика или ќе биде само една средба за менаџирање на притисок и од Софија да го менаџира притисокот од меѓународната заедница и во Скопје да го менаџираме домашниот притисок. Ова е се така како што говорите, таа првична средба изгледа поприлично релаксирана. Чинам дека и првата средба на Заев и на Борисов беше исклучително релаксирана. Меѓутоа тогаш ние се занимававме со решавање на проблемот со Грција и веројатно никој не очекуваше дека Бугарија ќе биде таа со која што ние ќе имаме проблем и изгледа дека од мал проблем излегува сега дека имаме посериозен проблем. Ошто вие го говорите, Арселски, во одреден дел кореспондира со оно што го говори Никола Димитров. Во смисла на тоа дека ние како граѓани треба да видиме загрижени. Голем дел од јавноста се нафарли на Димитров зошто сега реагирал и зошто молчил досега. Многу ми реагира со поградни коментари, некои реагира дека Димитров сега се однесува затоа што не вака, затоа што не добил никаква министерска позиција. Меѓутоа, никој не се обиде да навлезе во содржината на оно што го говори Димитров, за кое што вие велите дека може би со право голем дел од граѓаните, вклучително и јас, треба да бидеме загрижени. Дали Османи по секоја цена се обидува да го реши македонско-бугарскиот спор? Дали ние ќе правиме отстапки во однос на тоа што ќе треба да го менуваме уставот, па да ги внесеме и бугарите како народ? Али Ахмети нема проблем, тој така вели. За Петков не постои македонско малцинство. Имаше една најава дека Стево Пендаровски ќе ги прими припадниците шеновите на ОМО и Линден Пирин, ако не се лажам. Па потоа ја откажа поради презафатени образки, тоа така беше пиаровски, предпоставувам некој веројатно доевал дека може да да наликува сето тоа на чин на провокација во пресрет на доаѓањето на Петков. Многу отворени прашања, каде што вели Димитров од оваа ваква позиција некој излегува апсолутен победник, некој излегува апсолутен губитник. Без да навлегувам во индивидуални политички агенди на политичари, како тоа се однесува помеѓу Димитров, да речеме, и СДСМ, да зборуваме малко за комплексността на спорот. Прво, мислам дека од вчерашната средба двете земји излегува со позитивен баланс. Конечно, средбата помеѓу бугарски и македонски премиер изгледа како средба на двајца европски политичари, кои имаат отворени прашања, но се посветени на тоа да ги решат во некаков отворен
дух. И тоа е позитивно поместување за двете страни. Но комплексните проблеми остануваат. Останува чувствителноста на македонската јавност околу тоа какво ќе биде решението. И дали активностите на Македонија се диспропорционални со активностите на Бугарија. Односно дека Македонија е подготвена да даде и повеќе од тоа што може би требала да даде, бидејќи сака да го врзе тоа со почетокот на преговори, дали Бугарија тоа го користи. Се разбира дека да. Бугарија е во една поволна позиција од Македонија, таа е член, ние не сме, и дел од ослугувањата на Бугарија ќе мораат да станат дел од македонскиот компромис за решавање на проблемот. Прашање е колку. И во таа смисла има дилеми дали понекогаш Министерството за надворешни работи, владата, воопшто политичките елити, се подготвени и на чекор плюс, бидејќи има голем влог за почеток на преговори кои за нас значат и напредок, и стабилизација, и така натаму, и така. Други комплексни проблеми остануваат и во самата Бугарија. Петков изгледа пристојно, ги праќа вистинските пораки, меѓутоа неговата позиција за јазикот вчера не се разликува многу од позицијата претходно. Тој вели, ние ја почитуваме позицијата за јазикот, која е во договорот за добрососедство. А во договорот за добрососедство пишува јазикот со областно уставот. Што е една од нашите клучни забелешки, бидејќи кога ќе кажете македонски јазик со областно уставот, тоа имплицира дека кога не би бил уставот, не би постоел. Односно дека нема некаква етногенеза, туку е политички конструкт направен во уставот. Вториот проблем што го има Петков е што таму се уште Румен Радев доминира на политичката сцена, барем за ова прашање. И на брзина свиканиот Совет за национална безбедност на Радев не беше потек наменет на Петков да му овозможи повеќе маневарскиот простор. Напротив, тоа беше потек кој требаше на Петков да му ограничи маневарскиот простор пред посетата во Скопје околу тоа за што може, а за што не може да разговара. Ги имаме декларациите во двете собранија, имаме дилемата дали собранието треба или не треба да биде вклучено во конечното решение, односно во верификацијата на конечното решение. Вкупно имаме доста комплексни проблеми и овој прв чекор кој е позитивен, е интерпретиран со скепса и во македонската јавност, а за сега во Бугарија само со комедија од страна на Бојко Борисов, бидејќи пак и првиот чекор во вкупниот корпус на прашања не е многу значаен. Арсовски, лично вие, вака гледано сега, Радев, иако е така како што велите, сепак риториката е поприлично омекната, смирена. Лично вие, верувате ли дека во овие 6 месеци е можно да се најде некаков компромис помеѓу Македонија и Бугарија, од која што и двете страни би биле со вин-вин позиција, односно би излегле како победници, ако е воопшто тоа возможно? Компромис со Бугарија може да се најде за 6 минути, а не за 6 месеци, доколку се договориме на содржината на тие 5+1 која Македонија ја врати во Бугарија како наш предлог, и доколку тој е прифатлив за Бугарија, ситуацијата може да се реши за многу пократко од тоа. Проблемот е што тоа прашање е толку набилдано, условно речено, и во македонската, и во бугарската јавност, што сега станува предмет на политички рейтинг. Секогаш кога ќе стане предмет на политички рейтинг едно прашање, а политичките елити во земјите се многу, многу внимателни и се многу конзервативни во пристапот за решавање. Така што мислам дека периодот кој го бара Петков, кој тој никогаш не го ограничи на 6 месеци или помалку, е период во кој треба да се одвои ова прашање како некакви преговори, а на тој корпус да се додаде, што е добра идеја контактите помеѓу Петков и Ковачевски, да се додадат економија, образование, евроинтеграции, транспорт и така натаму, и така натаму. Не може односите со Бугарија да зависат само од нашата интерпретација на историјата, и тоа е исто така уште еден добар потек кој се случи во претходните 48 часа. Одиме на другиот дел, политичкиот, внатрешно политичкиот. Кога дојде Зоран Заев на власт, првите 2 години беа насочени исклучиво од 2017 до ковид кризата, исклучиво на решавање на прашањето со Грција. И многумина рекоа, решавајќи го тој голем меѓународен проблем, 3 деценијски, со кој што направивме огромни жртви, но ете, сатисфакција што влеговме во НАТО, се запоставија другите работи. Ке успели Ковачевски, бидејќи влегува во еден вртлог, ако можам така да кажам, од
прашања од проблеми, во смисла македонско-бугарски спор, енергетска криза од една страна, од друга страна здравствена криза. Колку има капацитет овај нов владин состав да се спортистави на сите овие предизвици пред кои е исправена и дополнително ќе успели да направи конструктивен диалог со опозицијата која што понатаму притиска за предвремени парламентарни избори годинава. Неколку прашања има тука. Да. Јас никогаш не сум се подпирал на тезата дека владата треба ексклузивно да се посвети на едно прашање. Подјаволите во јавната администрација работат стотици илјади луѓе. Владата мора да има капацитет да тера повеќе прашања паралелно, затоа има повеќе министри. Еден дел од владата треба да се бави со Бугарија, вториот дел со ефикасно владење и спорка на политиките, третиот со енергетската криза, со заздравување на економијата, со пандемијата. Владата затоа е избрана да може да ги работи сите предизвици паралелно. И тоа не е никаков изговор. Не е изговор, не може Бугарија да биде изговор што ние немаме пари. Така што во таа смисла не сум јас подписник на тезата дека владата може да се посвети на едно, па заради тоа ние треба да бидеме толерантни ако не е успешна на другите поли. Предизвиците за оваа влада се неколкукратни, од кои Бугарија е еден од поголемите, се разбира, најмногу затоа што почетокот на преговори со ЕУ ќе значи валидизација на курсот на државата кој го држеше СДСМ досега по политичка смисла. Меѓутоа остануваат многу предизвици, стабилноста на коалицијата, колку долго ќе издржат албанските партнери во коалиција ако нема некаков напредок со Бугарија, бидејќи тоа беше нивниот главен наратив за составување на новото парламентарно мнозинство. Успешно справување со пандемијата. Успешно справување со енергетската криза. Почеток и некаква програма за економско опоравување од ковид кризата, бидејќи ние не можеме економијата вечно да ја малтретираме, условно речено, затоа што е пандемија. И најважното, ефикасната имплементација на политиките на владата. До сега важеше еден стереотип, дека владата на СДСМ многу полесно ветува, одо што испорачува, и тоа е еден од главните предизвици со кои Ковачевски треба да се соочи во овој период. А ќе има ли капацитет да го направи тоа нов состав на Ковачевски, на сите отворени прашања? Па тој тоа го најавува. Тој најавува еден по-технократски пристап, еден пристап по, условно речено, меритократски. Да видиме кој кафе капацитетот, тој е биран за технократија, така што мислам дека треба да се почека, не знаеме сега дали има или нема капацитет, ќе видиме со првите потези. Например, овој потекот на владата за БЕК и за Скопското парно е потек во таа насока. Да се решаваат проблемите на граѓаните, а да не се заглавува во административни лабиринти. Ако така продолжи, може би има шанси да го смени тој стереотип кој владае за СДС. Предпоставувам има да биде насочен само кон решавање на македонско-бугарскиот спор, како што Заев тргна со Димитров тогаш во решавање на македонско-грчкиот спор, изгубија две години, го решија како што го решија. Предпоставувам сега имаат и други наталожени проблеми. Ме интересира само она во однос на однос со опозиција. Мицковски инсистира на предвремени парламентарни избори, на крилјата на победата од локалните избори. Ке има ли средба Ковачевски-Мицковски? Јас се надевам дека ќе има и мислам дека ќе има и добро е да има. Видете, работа на опозицијата е да бара предвремени парламентарни избори или интерпелација на влада или владата да падне постојано. И тоа не треба да не загрижува како политички фолклор. Тоа е легитимно барање на опозицијата. Опозицијата смета во своите политички проценки во моментот дека и одговараат предвремени парламентарни избори и нивна работа е тоа да го бараат цело време. Тоа што не е упатно да се прави е да се условува политичката конструктивност или политичкиот диалог со нивното унилатерално бајање. На крајот на краиштата, пред време на избори, прегласува собранието, мнозинската коалиција, и ние тоа го научивме многу добро во оние 12 години кога ВМРО-ДПМНЕ беше на власт, кога прогласува избори, тогаш кога нив им одговара. Личното моје мислење е дека на Македонија не и треба премногу предвремени парламентарни избори, бидејќи кога имате избори, цела држава застанува 6 месеци, и дека ние треба да се вратиме на некаков нормален мандат, да се одржуваат избори на 4 години, а на нив граѓаните да го ценат целиот мандат на владата и да нема премногу прекини со предвремени парламентарни избори, освен ако не се случи некаква голема криза, да престане да работи собранието, некаква огромна економска криза и така натаму. Во таа смисла, сепак се надевам дека ќе се оствари средбата помеѓу Мицковски и Ковачевски, на која тие треба да воспостават некои
протоколи за одредени прашања кои немаат врска со политичките барани. Добро, морам да финиширам. Колку ќе успее Ковачевски во коалицијата, дуја алтернатива? Се бирав зборови за да не бидам брутален, затоа замолчев малку, бидејќи првиот впечаток е дека Ахмети е тој кој што ги држи сите конци, особено кај македонските партии. Тој во овој момент да излезе, не е проблем да се договори со Мицковски и да се промени целата работа. Колку ќе успее оваа влада да издржи или сепак ќе се оди на оние спекулации предвремени избори или редовни 2024-та? Тоа ме враќа на претходното твое прашање, дали може да се дозволи Ковачевски да се бави само со Бугарија? Немаше. Тој нема, веќе, а не е истата ситуација како 2016, 2017, 2018, кога Заев имаше луксус да се бави само со Грција. Сега Ковачевски го нема тој луксус. На неговиот танир, условно речено, не е само Бугарија, иако Бугарија е еден од главните елементи, има многу други работи со кои мора да се бави паралелно. И тука тој не смее да прави отстапки во смисла на тоа, не смее да подлегне на наративот се бавиме со Бугарија, па трпете не за другото. Тоа лошо ќе му се одрази на ритм. Во процентите, знаете како, ќе ни треба некоја мини победа до јуни, или во текот на оваа година, за парламентарното мнозинство да остане стабилно. Дали таа победа ќе биде во делот на економско управување, менаджирање на пандемијата, менаджирање на енергетската криза или некаков мини напредок за Бугарија или, дај Боже, целосно решение, некаква победа на сегашната владина коалиција ќе биде неопходна за да се задржи на куп. Што се однесува до политиката на ДУИ, таа имаше период во кој коалицираше и со ВМРО-ДПМНЕ и период во кој коалицираше со СДС. Така што мислам дека за ДУИ нема да биде премногу лесно да го услови своето учество во владата со промена на политичкиот партнер. Во моментот тоа не е опортуно за ДУИ, но ДУИ секако може во било кој момент да иницира предвремени парламентарни избори. Дали тоа ќе значи и промена на политичката доктрина, тоа не знае. Добро, што правиме со корупцијата? Павле Трајанов беше дециден, ако нема борба против корупцијата, вистинска, тога што и нема да ја подржи владата и, знаете, 64 беа, 62 завршија на крај кога се гласаше до вербата, една пратеничка од владеачкото мнозинство била позитивна, Изет Меджити од ДУИ каже официално дека не ја подржи ова влада. Значи, во секој случај пак имаме некое тесно мнозинство, затоа прашав колку може да обстои една ваква влада со сите притисоци и проблеми надвиснати над неа. Корпусот на барање на помалите партии не се следува само на криминал и корупција. Криминал и корупција е врвен приоритет за сите земји на Балканот, бидејќи станува како наша некаква ендемска карактеристика од која ние не можеме со децении да се ослободиме. И таа не е дел од некакви транзиторни или текомни кризи. Та е суштински проблем на обштеството, со која мора да се запати секоја влада без оглед на било кое друго прашање. Но корпусот на барање на помалите партии не се завршува на тоа. Ми имаме изборниот модел, една изборна единица, отворени листи, така што мислам дека за помалите политички партии овие политички барања се поважни од што борбата за криминал и корупција. Борбата за криминал и корупција е најважна за граѓаните, бидејќи тие се среќаваат со неа секој ден. Поважна е дебатата дали ќе успее Ковачевски да ги да најде нов модел за избори и ако тоа се случи, дали тоа може да коинцидира со избори оваа година. Промена на изборниот модел обично не се препорачува во истата година кога правите парламентарни избори. Добро. Арсовски, благодарам што бевте гостин во Студио 10. Петар Арсовски, политички аналитичар, добро познаваш на политичките состојби во земјава, гостин во Студио 10.